Во сите општини каде што има градоначалници од Социјалдемократскиот сојуз владее безумие, ароганција, недомаќилук, а градоначалникот на Охрид Александар Петрески е на врвот на непотизмот, обвини пратеникот Харалампија Шокаровски од ВМРО-ДПМНЕ. Градоначалникот Александар Петрески успева да го наметне сопствениот роден брат Здравко Петрески за предлог за претседател на комисија која треба да спроведе постапка за јавна набавка во висина од повеќе десетици милиони денари. Замислете, братот на Александар Петрески ќе спроведува јавни набавки за општина Охрид. Да е срамот поголем, Здравко Петрески, како брат на Александар Петрески, е вработен во општина Охрид токму кога градоначалник е неговиот роден брат. Шокаровски истакна дека станува збор за склучување на јавно-приватно партнерство за јавно осветлување во вредност од 150 милиони денари со фирма која сега ќе треба да ја одбере братот на охридскиот градоначалник Петрески. Тој потенцираше дека вината е поделена меѓу Петревски и неговата партија, додавајќи дека ова незаконско работење било пракса во локалните самоуправи чии градоначалници се од редовите на СДСМ. Поголема и појасна дозвола за спроведување на ваквите сомнителни постапки нема и не може да има. СДСМ стои зад ваквата намера за злоупотреба. За кои принципи на работа говори СДСМ, кога и на оние малку места каде што се на власт не успеваат да ги испочитуваат основните законски одредби? За кој непотизам говори СДСМ, кога на оние малку места каде што се на власт го прават најдрскиот и најбезобразен непотизам? За која корупција говори СДСМ, кога во малкуте општини каде што се на власт не владеат претставниците на граѓаните, туку владеат клановите и бизнис тајфите на нивните локални шерифи? Од ВМРО-ДПМНЕ му порачаа на градоначалникот Петрески да престане да работи за свои лични интереси и да почне да ги решава проблемите од локален карактер на граѓаните од Охрид.